Шампионот во третата фудбалска лига Југоисток Слога 1934 од Виница го доби датумот на одигрување на бараш натпреварот против Росоман 93 од Росоман, но сѐ уште не се знае местото и терминот каде и од колку часот двете екипи ќе ги одмерат силите. Натпреварувачката комисија на ФФМ одлучи квалификациониот дуел за влез во второлигашка конкуренција да се одигра на 11 јули. Градот и стадионот на кој ќе се игра ќе се знае на 30 јуни или 1 јули. На Виницани им одговара тоа да биде стадионот на Брегалница во Штип, кој е во комбинација, бидејќи нуди можности за ноќен дуел под рефлектори, но засега нема потврда за тоа. Инаку, како што истакнува тренерот Крсте Крстев, екипата со редовни тренинзи ја одржува формата и така ќе биде сѐ до денот на одигрување на натпреварот, иако одолговлекувањето и исчекувањето не им одат во прилог на фудбалерите. За противникот Росоман 93 се знае дека располага со просечна екипа и скромни средства, но не им недостасува желбата да играат во повисок ранг. По квалитет и организираност остануваат зад Слога, но во нокаут натпревари често знаат да одлучат поединечни потези или грешки, па затоа неизвесноста е присутна, но одлучноста да се даде сѐ од себе и да се искористи големата шанса е на потребното ниво.